Од вчерашниот ден, јавното претпријатие ИСАР, како дел од програмата за чиста средина, започна со водното чистење на градските улици. Намената на оваа активност е да се отстранат собраните нечистоти и отпадоци, кои ги има во летниот период низ улиците на градот, вели директорот на претпријатието Александар Арсовски и додава дека оваа активност ќе придонесе подобар изглед на урбаната средина. Значи, оваа активност јавното претпријатие ИСАР, заклучно од вчера, како дел од програмата за работа на истото, планира да ја спроведува секојдневно во овој период од годината. Инаку, намената на оваа активност пред се е да се отстранат насобраните нечистоти, како прашина и отпадоци кои што ги има по улиците. Оваа активност не само што придонесува за поубав изглед на урбаната средина, туку и го намалува ризикот од респираторни заболувања кои што ги предизвикува вдишувањето на прашина. Чистите улици исто така значат подобра хигиена и помал ризик од ширење на овие болести. Како дел од оваа програма ќе биде опфатено централното градско подрачје, како и населбите на градот, истакна Арсовски. Согласно програмата за работа на јавното претпријатие, значи, централното градско подрачје и сите останати населби имаат план за работа и истиот ќе биде максимално испочитуван. Значи, планираме да го покриеме скоро целиот град. На дневно ниво некаде се трошат околу 40 до 50 метри кубни вода и тоа некаде доаѓа околу 50 на 60 илјади литри на вода. Јавното претпријатие ИСАР, покрај ваквиот проект, активно е вклучено и во многу активности кои ги има во доменот на реализациите, а посебно внимание ќе се обрне на зелените површини и раззеленувањето на градот.